По четири одиграни кола продолжуваат тренерските оставки и промени. По заминувањето на Горазд Михајлов, Горан Петриски издржа само два натпревари, а тоа резултираше со порази од Шкупи на Чаир од 3-0 и дома од Воска со 1-3. Нов тренер на Вардар ќе биде Срѓан Захариевски, кој последно ја водеше Воска Спорт, а сега ќе го води најтрофејниот македонски фудбалски клуб. Во својата кариера Захариевски ги водеше Струга Тримлум, Пелистер, Металург. Тренерска промена и во Струмица, три порази на Брера во низа предизвикаа клубот да се раздели со тренерот Бојан Крулј. Шкендија со нов триумф од 2-0 на Пелистер го превзема врвот од табелата во елитата. Струга е втора, шампионот има девет бода, Гостивар трет со осум бодови, откако ремизираше 0-0 со Тиквеш, а пак Работнички ремизираше со Беса без голови, со тоа е на четвртото место. Силек со нова победа на своето конто има шест бодови и се наоѓа на петото место. Во Кратово беше поразен Шкупи, кој е шести со четири бодови. Воска го декласираше Вардар и сега има четири бодови и се наоѓа на седмото место, колку што имаат и Тиквеш и Пелистер, како и Беса која е во бараш зоната. Вардар со три бодови е претпоследен, а на дното е Брера, Струмица.